Община Прилеп се вклучи во кампањата 16 дена активизам против насилството врз жени и девојчиња. Неслучајно го одбравме овој ден како предпоследен на кампањата која што се спроведува низ цела Македонија. Сакаме да ја подигнеме свеста на сите граѓани во Община Прилеп дека општината ќе има нула толеранција за секаков вид на насилство врз жени и девојчиња. Советот при Община Прилеп и Комисијата за родова еднаквост при Советот на Општина Прилеп ќе оствари средби со директорот на Мегиопштинскиот центар за социјална работа при Општина Прилеп, се со цел не само да се вклучиме во подигнување на обществената и јавната свест за решавање на овој проблем врз насилство на жените и семејното насилство, туку изготвување на мерки, имплементација на ефективни, координирани и интегрирани политики за борба против семејното насилство. Промената на обществените ставови, родовите улоги, стереотипите, религијата, обичаите кои што влијаат за поттикнување на семејното насилство, со мерките за подигнување на обществената јавна свест за борба против семејното насилство и со вклученост на сите органи и организации кои што во Република Македонија, на тој начин ќе се обезбеди почитување на правата на жената, почитување на правата на децата и спречување сите форми на семејно насилство кои што се однесуваат на сексуално вознемирување, домашно насилство и насилство во околината. Како јавна установа Меѓуопштински центар за социјална работа, секогаш не ги поддржувале иницијативите, проектите и активностите на локалната самоуправа, како и овој пат, во овој момент, точно поврзани со тие 16 дена активизам за борба против семејното насилство. Сигурно дека како центар со посебни овластувања во делот на нашата стручност, а во соработка со Министерството за труд и социјална политика и во содејство со сите тие конвенции кои ги имаме, како што е да речиме Истанбулската конвенција за заштита на жените од насилство и насилство во семејството, како најранливи групи, жените, девојките, децата и возрастните, пристапуваме во се она што значи реализација во делот на заштита, превенција, во делот на она што значи гонење на сторителите на семејно насилство, а сето тоа во функција на подигање не само на јавната свест на граѓаните, туку и на она што значи една статистика која е сериозно поразителна, пошто секој ден примаме по десетина пријави, претежно од Министерството за внатрешни работи, за случаи какви и да е притисоци, навреди, дискриминации и се она што во крајна линија значи насилство, не само на жената и девојките. Ние годишно имаме околу 300 пријави, иако законски и во таа легислатива сме покријани со сите тие работи, бројот на пријави е се поголем. Може би ради тоа што обврзувачки е и соседите да пријават семејно насилство, да пријават одредени граѓани, невладини организации, а ние не само како Центар за социјална работа, туку и мултисекторски пристапуваме, поготово при предлагањето на одредени мерки за одредени насилници кои по службена должност ги гониме. Па сите околу нас, ако се свртиме, ќе видиме дека има и психичко и физичко малтретирање. За жал, не се малтретирани само жените, него има насилство и врз мажите. Затоа и малце се молчи повеќе. Меѓутоа, поизразено е насилството врз жените. Мислам дека повеќе имаме сега психичко насилство. Се должи на големото незадоволство, на невработеноста. Незадоволството не можеме на друг начин да го искажиме, освен со физичка или психичка тортура на тој што ни е најблизок, најнемојчен, најзависен од нас. Бајчки се зголемува. Јас работам на болница и слушам и гледам. Па се зголемува затоа што нема пари луѓето. Нема штија. И тоаш ко нема пари, има и чотек. Јас мислам дека има и дека се зголемува, не да се намалува. Тоа е тоа. Треба да се почитуваат законите и тие тоа што го направиле да одговараат.